VIX е на 16. Значи, овде нема страв од војна. Може и под 15 да дојде, најнормално да биде. Така да ова ни укажува дека, уствари, војнава е исто како Русија и Украина. Имаше пик, имаше бла, бла, бла. Сега никој не зборува за Русија и Украина. Ако тие се пука уште. Така да мислам дека полека, полека ова војна и таму достигнува. И затоа, ако гледаме од макро аспекти, доларот би го изгубил тој момент. Е, сега што држи нафтава на висока цена, не знам кај би одело ова нешто. Зошто е се овде јуни, на 17 јуни имаме Fed decision, 95% дека нема да има промени во каматните стапки, што значи тоа? Ќе остане исто. Јуни, еврово за 25, 84% за 25 да се покачи. Што значи тоа? Дека автоматски, сега не е овај клучен фактор, одма готово еврово е посилно, туку ни дава почиста слика зошто би било bias of, зошто би бил bias of bullish.